да и благодариме, мили мои, на нашата најмила, најсакана, Пресветата Богородица, што не удостои да ги вознесеме првите акатисни пофалби, првите благодарствени поздрави, радувај се во оваа света и велика четириесетница. Според богослужбениот типик, на првиот акатис се чита и Евангелие, она што пред малку го слушнавме. Овој извадок се однесува на догмата на Светата Троица, на единосушноста меѓу трите лица на Божеството. При тоа, во него се истакнува еден основен суштествен елемент за битисувањето, најнапред на Троичниот Бог, а потем и на Црквата на Христијаните. Тоа е послушанието. Имено, Синот Божи не поучува дека ако не сме во Него, ние не можеме да направиме ништо, како што прачката не може да роди плод сама од себе, ако не е на лозата, така и вие ако не бидете во мене. Христос вели, јас сум лозата, а вие прачките, и кој е во мене, јас во него, тој ќе даде многу плод. Зашто без мене не можете да направите ништо? Ако некој не остане во мене, ќе биде исфрлен надвор како прачката и ќе се исуши, а таквите ќе ги соберат и во оган ќе ги фрлат и ќе ги изгорат. Оној кој од нас христијаните не е во послушание кон Синот Божи и кон устройството што Он го одредил во црквата своја, не може да даде плод и да има битие во Бог. Најголемиот пат пример за послушание ни го даде самиот Христос, мили мои. Иако рамен на Бог Отецот, на Светиот Дух, Он целиот свој живот на земјата го помина во послушание. Апостолот Павле тоа вака го објаснува. Вели, иако беше во обличје Божјо, сам себе си се понизи послушен се до самата смрт, и тоа смрт на крст. Послушанието значи е тоа што ги поврзува трите ипостаси, трите лица на едниот Бог во взаемната врска на совршената љубов. Па така, мили мои, браќа монаси, да ја молиме нашата закрилничка Пресвета Богородица да не пази, особено во блажената послушност, да не води во овој тежок, стрмен пат на светото послушание, та да останеме во монаштвото, во Христа, и накрај да принесеме добар плод. Послушанието, мили мои, не е необходно само за нашето лично спасение, ами пред се и над се е од особено голема важност и за целата црква, на која сме се ветиле дека ќе ѝ служиме. Несомнено, монасите треба да бидат пример за луѓето. Нашиот најголем учител во монаштвото, преподобниот Јован Лествичник, многу добро го искажал тоа во својата позната изрека, дека за монасите, вели, пример се ангелите, а за луѓето пример се монасите. Е, сега внимавајте, како што ќе... Простите, сега внимавајте, како ќе постапувате во својот живот, во своето монашко жителство. Кој ќе отпадне од својот старец, од послушанието, тој во никој случај не ќе може да вроди со добар плод и да остави безукорен пример. Бидејќи епископот во епархијата, старецот во общежитието, е ништо друго освен подобие на Христа. Затоа, тој кој ќе отпадне од својот старец, од својот духовен родител и раководител, тој отпаѓа не од човек,
ами од самиот Христос и повеќе не може да се нарече монах, не може да се нарече ни христијанин, не може некој да го напушти манастирот без благослов, односно некој кој го напушти манастирот без благослов, кој се наоѓа некаде надвор од својата заедница на која предходно и се ветил, кој прави беззаконија и соблазни, во одбрана на своето отпадништво туку така да рече. Па добро, може би е Божја волја тоа што си заминав. Не може да биде Божја волја во никој случај. Напротив, не е ништо друго освен чин на твојата волја. Самоволие, непослушание, отпаѓање од Бога и соблазна за сите. Да ја молиме Царицата Небесна, мили мој, да ни дава сили во послушание да го изодиме патот на постот и на целиот наш живот. Во смирено и покајничко настроение, какво што треба да имаме во великиот пост. Оти, ако на крајот од овој пост не чека влегувањето во ветената земја, на пасхалната благодат, на празникот на сите празници, воскресението Христово, тогаш на крајот од нашиот личен живот, после гробот, не чека ветената земја на вечното Царство Божие, кое што, впрочем, е целта на нашето существување на земјата. По тој стрмен пат, на тоа премрежно патешествие, нека биде секогаш со нас и до нас Пресветата наша Мајка Богородица, која е особена заштитница на монасите. Нека ни дава сили, бидејќи, како што и самите гледате и знаете, патот што сме го одбрале и на кој не повикало Божиото провидение, воопшто не е лесен. Сетете се само колку долготрајни и напорни беа богослужбите во изминатава седмица. Нозете болат, стомакот кркори, умот се расејува, телото малаксува. Но затоа е потребна ревност. Сиот наш живот ќе биде таков. Овој пост, Великата четириесетница, за мене од секогаш бил еден вид слика на целиот човечки, а особено на монашкиот живот. Труд, напор, ревност, борба, подвиг. За да стасам до Бога, нема ништо лесно. Со самоволие и непослушание не можеме да го наследиме Царството Божие. Единствено оние кои својот животен пат ќе го скончаат во труд за љубовта Божија и во послушание, ќе го наследат вечното царство, кое што е всушност самиот Христос. Молете се и бидете бодри, мили мои. Останете во Христа, за да дадеме многу плод. Амин.